Здружението Сина Светулка заедно со партнерски здруженија од Европа ќе работи на истражување, методологија, курикулум и едукативна платформа за предприемачите кои што имаат за цел да вработат лица со нарушувања од спектарот на аутизам, соопштија од здружението. Представници од Сина Светулка преку проект финансиран од Еразмус Плюс програмата на Европската унија ги почнаа активностите од октомври годинава. Координатор на проектот е Шпанија, а партнери се Полска, Македонија и Словенија. Представничките од организацијата во рамки на проектот Јасмина Трошанска од Тетовскиот универзитет и Анита Стојчевска од Државното средно училиште Киро Бурнас од Куманово беа дел од првата активност која се реализираше во Валенсија. Кога станува збор за вработувањето и лицата со аутизам во нашата држава, според податоците, немаме евиденција на вработени лица со аутизам воопшто. Меѓутоа, во разговорите за оваа проблематика, голем дел од луѓето може да кажа дека на своите работни места имаат колеги кои можеби ги имаат карактеристиките на аутизам синдром. Кај нас оваа проблематика не се диагностицира, односно децата со аутизам се диагностицираат само доколку имаат значани проблеми, а додека пак диагностика на возрастни не постои. Голем дел од таквите лица имаат проблеми со депресија, анксиозност, обсесивно-компулсивни нарушувања, за кои што бараат медицинска поддршка. Меѓутоа, причината за овие проблеми, односно фактот дека овие лица спаѓаат во нарушувањата од спектарот на аутизам, најчесто останува непрепознаен, кажа Трошанска и Стојчевска. Како што појаснуваат, во рамките на оваа активност, лица кои се во спектарот на аутизам, кои се успешни во нивните професии, зборувале од свое лично искуство за потребите и предизвиците со кои се соочуваат или се соочувале на своите работни места. На средбата било потенцирано дека за успешно функционирање на работното место необходно е креирање и почитување на протоколи кои би ги исклучиле можностите за непредвидливост на работниот ден, но и можностите за манипулација од страна на некои работодавци и колеги кои честопати може да влијат на лицата кои се во спектарот на аутизам. Во наредниот период, односно до 2024 година, Сдруженијето Сина Светулка заедно со своите партнери ќе работи на истражување, методологија и едукативна платформа за предприемачите кои што имаат за цел да вработат лица со нарушувања од спектарот на аутизам.